Колега Бајрам, каква слаба реплика? Каква албанофобија? Каде видовте албанофобија? Каде во мојот говор слушнавте за албанофобија? Каде јас ги повикав Албанците? Дали во Западна Македонија не живеат Македонци? Ако веќе алудирате на тоа. Апсолутно дека сме за градење на коридори и за поврзување на Македонија. Македонија треба да се развива секаде подеднакво. Не може едни делови да се развиваат приоритетно, едни еве воопшто и да не се развиваат, да нема ни планови. А ставени беа во програмата на Социјалдемократскиот сојуз, Агенда 2024, тие работи што јас ги споменав. Зошто не се изградени? Тие луѓе од Источна Македонија нели сакаат автопати? Тие не знаат по автопати да возат? Или на нив не им треба, тие не плаќаат даноци? Ако почнува коридорот, како што го нарекувате 8, а тоа не е коридор 8, тоа не е целосен коридор 8, тоа е одсечка од коридорот. Коридорот треба да почне од Крива Паланка, да заврши доле на Струга. Меѓутоа да заврши согласно сите критериуми, по закон да се направи изборот на фирмата, без разлика, кинеска, америчка, како и да кажувате. Воопшто не е важно на нас како пратеници тука. На нас ни е важен развојот. Меѓутоа, проблемот е што вие со таа фирма, односно вие, не лично вие, туку вашата структура од ДУИ и од Социјалдемократскиот сојуз, сака да украде пари на таа работа. Тоа се 300 милиони у прашање. Украдени пари од граѓаните. Некој тие пари ги дал во буџетот. Тука е проблемот, почитуван колега. Благодарам. Само момент. Фалеминдерит.